цитирам, појаснувам во врска со пријавениот настан на 2.3.26. Се откажувам од пријавата, односно појаснувам дека помеѓу нас немаше физички контакт, се работеше за мало недоразбирање помеѓу мене и мојот сопруг, Јовановски Стојанче. И истото го решивме на мирен пат. Не барам никаква полициска постапка и понатамошна полициско постапување. Појаснувам дека настанот не сакам да го пријавам како семејно насилство, работите ќе ги средам по мирен пат и ќе се разведам. Има потпис од жртвата. Нажалост, ова е дента кога се случил немилиот настан. Сега, во врска со оваа изјава, Министерството за внатрешни работи ќе треба да ги утврди сите факти, дали изјавата е дадена под присила, дали е дадена не под присила, дали бил таму сторителот, дали не бил таму, дали имало влијание, дали имало притисок од негова страна, дали немало и така натаму и така натаму. Но факт е дека најголем број од предметите кои што се затвараат заради тоа што жртвата се повлекува. Тоа е факт. Дали треба да е така? Не треба. Треба максимум да сториме, за да ги охрабриме не само жртвите, пак ќе повторам, секој еден македонски граѓанин, дали е тоа член на семејство, дали е тоа комшија, дали е тоа било кој што ќе биде сведок на еден ваков ужасен кривично правен настан, да го пријави настанот и да настанот биде процесуиран до крај. Најодговорно ви тврдам дека во иднина максимално ќе се фокусира Министерството на секој еден ваков кривично правен настан. Впрочем, тоа го говорат и бројките. Сега, за среќа, законот ни дава други овластувања за да постапуваме, особено доколку бидат констатирани телесни повреди од страна на полициските службеници видливи. Тука ќе не може да се повлече жртвата.